кој што следува е секако најава за концертната промоција на последниот албум на гитарската легенда Владко Стефановски. На 17 март првиот концерт веќе распродан ден, 18 март е вториот, се надеваме дека можеби ќе има и понатаму. Како и да е, македонската публика сака да ја слуша музиката на Владко Стефановски, а тој е расположен со својата гитара емоцијата да ја пренесе токму на оние кои што ќе се најдат во преубавиот амбиент на македонската филхармонија. 17 и 18 март ќе биде вистинско уживање за љубителите на Владко Стефановски, кои што не само од Македонија, верувам дека и од останатите крајеви и земји ќе дојдат да бидат дел од ова концертно случување. Ова утро на моја огромна чест и задоволство во нашето студио легендата на гитарата и на македонската музика Владко Стефановски. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Мајчин јазик, ете, концертна промоција која што ќе следува сега на 17-ти, веќе публиката има можност да го слуша. Албумот беше издаден за регионот од Кроација Рекордс во Загреб, а секако еве и македонската публика има можност да го добие мајчин јазик во своите раце. Да, веќе најавив неколку концерти низ регионот, најавени се и се рекламираат, меѓу другите и Скопје, и многу ми е драго што Скопје и Македонија покажа поголем интерес отколку обично за овој концерт и за овој мој проект, затоа што се работи за навистина во технички смисол минималистички проект, се надевам во уметнички ќе биде повеќе од тоа и дека ќе успеам да стигнам до срцата на тие кои ме слушаат и тие кои ме пратат и тие кои сакаат да слушаат мојата музика. Навистина голем предизвик се овие концерти за мене. Ги доживам како една голема музичка свеченост и ќе се обидам така тоа и да биде. И да се разбере да го оправдам таа доверба која еве веќе однапред во аванс ми ја дава публиката и навистина сум многу благодарен. Обично не знаете кој проект како ќе помине, никогаш не сте сигурни до крај дали нешто ќе најде на интерес, дали нешто ќе помине тивко и незабележано. Ова до сега, навистина, првиот концерт е продаден, вториот е веќе се продава и се надевам дека наскоро ќе биде и тој распродаден. И тоа се разбира на моје големо задоволство. Ми го храни и егото и суетата. Сите оние кои што ќе дојдат ќе уживаат, секако како што кажав и во вашата музика и во концертната промоција на овој прв за вас соло акустичен албум во вашата кариера, па зошто токму сега се одлучивте за еден ваков албум? Вие, вашата гитара и вашите емоции во еден можеби најтежок период во вашиот живот? Мислам дека до сега не бев спремен за еден таков проект, да се осмелам сам да излезам без тим, без бенд. Кога свирите во бенд е малку полесно, затоа што имате на кого топката да му подадете. Овој пат сум сам и ќе треба да постигнам доста голови сам. Иако имам најавено и интересни гости, некои се најавени, а некои ќе бидат ненајавени. И само за да не биде дека еве дека сакам сам да ја истерам целата работа, навистина имам драги луѓе кои во меѓувреме сум ги запознал или со кои сум соработувал и сакам и нив да им дадам малку можност да засвириме заедно на сцена и да поделиме таа возбуда сценска. Инаку ја спомнавте македонската филхармонија, мислам дека е извонреден објект и мислам дека уште долго ќе служи на нашата култура и на нашата уметност и на нашата музика уште долго, затоа што навистина е направен како што треба. Барем моето чувство е такво сега за сега. Верувам дека така ќе биде и на моите концерти. Дека ќе се споиме, дека ќе влеземе во резонанца мојата гитара и објектот на македонската филхармонија. Имавте ли можност до сега да ја пробате на некоја проба? Веќе бев на еден концерт, на еден англиски прилично авангарден гитарист Фред Фрид пред некој ден. А не сум ја пробал уште, не сум влегол со инструмент тамо. Сега за сега само се обидов да ја слушнам акустиката со малку... Да, подсетува на концертните сали кои што ги имате посетено во текот на вашата кариера во светските метрополи? Ме подсетува на најдобрите сали во кои сум настапувал. Ме подсетува на Gewandhaus во Лајпциг, на Барбикан Центар во Лондон, на Музикферајн дури од Виена, она златна сала каде што се одржуваат новогодишните концерти. Заслужува македонската музичка сцена и македонската филхармонија еден ваков објект. Се надеваме дека има што поголем број на концерти кои што ќе може да ги уживаат посетителите. Знаете што, ние сме обично
Навистина сме сите критични кон нашето живење, кон нашето општество. Секогаш сме критични и тоа е разбирливо. Ама еден мој пријател од Црна Гора беше со нивната филхармонија, гостуваше кај нас во филхармонијата наша пред месец дена, и кога се видов со пријателот, он беше занемен од објектот и од салата. Убавите работи не ги приметуваме, и тоа е многу својствено за нас, и не само за нас, и за сите луѓе. Убавото не го гледаме, ги гледаме маните, недостатоците, и критикуваме, и што вика еден мој пријател, ако имам совршено бела кошула и ако има само една црна точка на неа, никој нема да примети белината, сите ќе речат, абе имаш тука црна точка. Да. И така е тоа. Така е се во живото, да, луѓето ги приметуваат често тие недостатоци и покрив многу тубави работи кои што ги имаме, но ете, имаме Македонската филхармонија, имаме таа можност, да, веќе, дека знаете се... што, знаете што ми е драго, што Македонската музичка чаршија, така да ја наречам, веќе станува сериозно. Веќе станува, зборувам не само за музичари, зборувам и за луѓе кои се бават со техника, кои озвучуваат, луѓе кои се бават со осветлување, кои се бават со продукција, луѓе што ги возат тие камиони, комбиња полни со опрема, па дури и публиката веќе е разгалена, затоа што многу ивенти има во Скопје. Не е така наивно. Се случуваат, секој ден има концерти. Ако сакате да гледате, ќе одите секој ден на разни места, меѓутоа имате шанси да гледате рок, блуз, джез, фјужн, народна музика, свадбарска музика, се и се што се за свири. За секој вкус. Така што не е тоа лошо. Не е тоа лошо. Мајчин јазик настана за релативно кус период. Неколку дена затворени во вашето студио и секако сите тие ваши емоции за песни кои што, музички нумери кои што досега сте ги снимале, секако тука е Успаванка за Радмилу, тука се голем број на песни Јано Мори, Зошто си ме мајко родила, 9 нумери. И секако, еден бонус. И еден гратис бонус, да. И прекрасен омот со ликот на вашата мајка Нада. Драго ми е што тој омот навистина сите ги зачудува во прво време, и од кој ќе ја дознаат приказната ги фасцинира. Јас се обидувам да не... Се обидувам својата приватност да ја чувам, да ми остане приватна. Многу јавни личности, многу звезди од естрадата се обидуваат да профитираат од тоа што го покажуваат својот приватен живот, своите шкафови со чевли, своите спални соби, ги покажуваат своите деца, ги сликаат за насловни страни. Ја не сум еден од тие и мислам дека приватноста треба да остане за приватност, а во јавноста треба да го знае оно што е интересно за неа. Ако мојата музика не е интересна за јавноста, мене ќе ми биде за џабе да ги пуштам во спална соба да ме сликаат, или во дневна соба, или да, како да ви кажам, има нешто многу чудно за мене во тоа сликање по секоја цена. Ја не сум сакал да се сликам по секоја цена. Се обидувам да на вистина работам на случајот да бидам што подобар музичар и да правам што подобри проекти. Верувате, работам макотрпно секој ден за да успеам барем за 2-3% да ја мрднам мојата работа напред или погоре. Да ја мрднам погоре, да бидам подобар од колку што сум бил вчера и да оставам евентуално нешто за да може да се поправи утре. Токму така, сликата од спалната соба и од шкафот со чевли нема да ве однесе во мене светските не. Метрополи и мене таму не. Да ја бараат вашата музика мене и вашето гостување, кое што навистина има голем број на концерти и настапи ширум светот во текот на целата ваша музичка кариера. Да, доста патувам и доста свирам, и на моја среќа и задоволство се уште ме бараат. И имате обожаватели ширум светот. Па имам, да, и интересно е тоа. Не знам како патува мојата музика. Знаете што, ако нешто добро направите, тоа е како вода. Тоа ќе си го најде својот пат. Мене ми е, многу сакам музиката да споредувам со вода и со патот на водата. Водата се влева реки во мориња, мориња во океани. Водата од кровот што прокиснува, што капе, ќе си го најде патот, таа вода, таа капка, ќе си го најде патот некаде. И многу сакам кога мојата музика би била толку флуентна и толку течна како што е водата. И многу често својот израз музички, моето свирење, сакам да го споредам со вода. Ако не е како вода, не е добро.
мора да тече како вода. Секоја мисла, секоја фраза, секоја песна мора да тече како вода, за да биде од едно парче, за да биде заокружена. Да. А таква е вашата музика и се обидувам. Се обидувате на навистина убав начин да ја доближите до публиката. Рековте и споменавте дека на вашиот концерт ќе има и ваши драги гости, кои што ќе надополнат целата таа атмосфера. Најавена е веќе етно дивата од соседна Србија Билја Крстич, со која што имате навистина убави изведби досега, етно составот Љубојна од Македонија, на чиј што концерт секако и вас бе видовме со навистина убава изведба. Тука беа Вера, тука беше Исмаил Лумановски, Џамбо Агушев, тоа некои. Многу ги сакам Љубојна, многу ми се драги, а и Билја Крстич ја сакам, затоа што таа исто многу тивко се избори за својот статус. Без многу маркетинг, без многу галамење по медиумите, Билја Крстич е една стабилна, една многу сериозна особа, која истражува, копа по тој нивни српски фолклор и која вади нумери ги пее феноменално. И ја и она се познаваме 40 години, и таа беше дел од групата Сунцокрет. Пееше со Балашевич, пееше со Бора Джорджевич, пееше со кого не. И често се среќаваме и на Инстаграм се пратиме и гледам дека е неуморна и гледам дека е стално на пат. Секој ден е некаде. И драго ми е што ќе дојде во Скопје за оваа прилика. А со Љубојна сме пријатели подолго време и јас ко сакам тоа што го прават. Драго ми е што исто чепкаат по музиката од нашите баби и дедовци и на многу достоинствен и убав начин тоа го прилагодуваат за денешното време. Да. Младите сакаат да ја слушаат вашата музика, сакаат да го слушаат вашето музичко искуство и музичкиот пат и секако несебично ве поканувате и на голем број на настани и случувања и во државата. Во Кинотека на Македонија во февруари ќе стартува еден нов програмски циклус, уредник со Причина, па еве, вие ќе бидете тој првиот кој што ќе ме поканија, да, на моје задоволство да одберам 5 филмови. Од тие 5 успеа да најдат 3. Мислам успеа да ги решат авторските права за 3 и инаку ќе кажам збор 2 за мојот омилен филм во последно време и за омилен режисер. Тоа е Паоло Сорентино и филмот La Grande Bellezza или Големата убавина, кој навистина ме потресе кога го видов. Многу ми се допадна, затоа што малку сум заморен од овие блокбастери холивудски, да бидам искрен. Не можам премногу насилство да гледам на екран. И премногу пукање, и премногу експлозии, и малку тоа веќе сум заморен. Тоа е, сакам да гледам филмови во кои има чувство, во кои има мисла, во кои има емоција. И не само филмови. Ако било кој уметничко дело, ако не ми нуди доволно пораки, доволно емоции, тогаш немам потреба да го гледам. Свети ми се, искапи тие 2 часа во животот. А со големо задоволство ќе го најавам Паоло Сорентино, кој го промажив за 1 саат, инаку ќе го упознаев. Не одам на свирев на Кустендорф, кај Емир Кустурица во Мокра Гора, и кога стигнав тамо, пристигнав со триото и со син ми, by the way, и слушнав дека имаше омаж на негови филмови и слушнав дека пред саат време си отишел го однеле на аеродром во Белград. И многу ми беше криво, затоа што сметам дека е он еден од најголемите режисери на денешнината, а еден од европските сигурно најдобри. Да. Колку имате поддршката од Јани и од Ана, дали тие одговорија позитивно со коментари на вашиот последен албум, кој што ете, како што кажав, сосема спонтано и многу за кусо време го создадовте? Ќерка ми Ана рече, ова ќе биде еден од твоите најуспешни албуми на прво слушање. Син ми го прати, тоа драго му е да слушне дека нешто добро оди или дека има фини коментари. Син ми почна да свири тапани, бубњеви, веќе прилично добро тоа го прави. Инаку ќерка ми е во Америка и комуницираме во различни часовни зони, ама комуницираме, блиски сме, затоа што сме нонстоп на Вибер и на Скайп и тоа. Да, денес е многу лесно затоа што ете можеме да воспоставиме комуникација, да, и со најдалечната точка на светот. Се оствари мојот сон од детството. Јас кога бев дете мечтаев, кога зборевме по телефон, мечтаев, леле, викам, замисли еден ден да измислат телефони да можеме да се гледаме меѓу себе тие со кого збориме. И го измислија. А како? За жал не измислија некои попаметни работи како лекови за некои тешки болести, инаку телефони измислија.
Да. Во секој случај се надеваме дека понатаму ќе се подобри и таа состојба, ќе се измислат и ликови, но она што сакам да ве прашам, кога споменавте кога бевте дете, сонувавте телефонот да може да не спои да се гледаме? Тоа беше еден од моите соништа. Па кого сонувавте вие во тој момент да се видите и кому во тој период од вашето детство ќе се јавевте да го видите и да воспоставите комуникација? Знаете што, ја имав многу возбудливо детство. Негде крајот на 60-тите и 70-тите години човештвото одеше забрзано напред. Човек се спушти на месечината. Аполо, мисијата на Аполо 11 беше нешто што не фасцинираше сите. И ние бевме сите опиени од прогресот. Немаше толку војни. Имаше некои војни, имаше Виетнам беше, ама веќе беше пред крај таа војна, ама немаше толку војни и толку не беше толку напнато во човештвото. Беше прилично опуштено. И луѓето се бавеа само со достигнувања, НАСА, освојување на вселената, достигнувања научни, не знам, музика имаше премногу. Имав навистина многу убаво и шарено детство. И можев да се посветам на разно-разни хобиња, да бидам ова, тоа, да сликам со фотографии, да развијам фотографии, да свирам, да играм баскет на улица, да играм сервис на улица. Кола поминуваше еднаш во 15 минути на мојата улица, бивша мексичка. Кола, значи, можевте да нацртате три црти и да играте сервис со топка 15 минути без никој да ве вознемири. Сега, Бога ми, не можете 15 секунди да поминете улица, затоа што ќе поминат 15 коли. Такво е времето, такво е местото во кое живееме. Да, се сменија работите, секако остануваат оние убави моменти на кои што се сеќаваме. Мене навистина ми е чест и задоволство што во утро накус имавме барем можност со вас да поразговараме. Времето е многу кусо секогаш кога сте вие во прашање, затоа што има многу што со вас да се разговара и да се слушне од личност како што сте вие. Вашето телевизиско време е уште поскапо од моето време, така што ви благодарам на оваа покана. Драго ми е што ме поканивте, да можам малку да ги најавам моите концерти. Се надевам дека ќе се видиме на 17 и 18 март во добро здравје и расположение и дека ќе поминеме незаборавни ноќи со музика и со добри емоции и добри чувства. Да, јас ви благодарам што ќе ни овозможите да уживаме во звуците на вашата гитара и присуството на гостите кои што се почитувани од ваша страна, но секако и вие сте почитуван кај нив. Сигурен сум дека ќе има и навистина убави изненадувања за публиката која што ќе научи да биде. Имам прекрасно изненадување, имам еден ненајавен гостинка. И на моје големо задоволство ќе ни се приклучи на концертот. Имам и некои луди идеи кои не знам дали ќе ги остварам, али работам на тоа. Јас ви благодарам и секако уште еднаш ви посакувам во ово утро концертите да поминат со најдобри емоции и секако да останат забележани во македонската музичка историја како концерти кои што долго ќе се паметат и ќе се зборуваат. Ќе давам се од себе така и да биде. Фала ви многу. Ви благодарам уште еднаш, драги гледачи, ви благодарам и вам што со внимание го следевте разговорот со гитарската легенда Владко Стефановски кој што ќе не удостои со навистина убави концерти на 17 и 18 во македонската филхармонија, затоа доколку до сега не сте имале можност да го слушнете во живо, тоа сторете го овој месец и верувам дека ќе нема да зажалите и дека ќе го паметите тоа многу долго. Ви благодарам за вниманието, завршуваме повторно со уште една музичка изведба токму од Владко Стефановски, за во 9 часот ги погледнеме првите вести.